jako bi bilo, jako ne bi bilo presedatel, i ja bi se selilo Makedonije, od moje to zemlje. Da prodlžime iskreno, čestno i odgovorno. Kako dosega? Kako dosega? Kako i dosega. Социал-демократия. На 8 май таратурот вака да го јадете. Не као до сега, мора да ја пробате и вака, вака е по-сладок. И таман на 8 май имате прилика. Значи не мора да сецкате да надите па танјерче, па лажиче, па нешо копар. Не, бе, директно вака. Храстајца Павла кај Лукче, малце овона, ај, копар може. Значи, джаве ви е сета таа патриотска риторика, символика, орнаментика на изборите, па нешто гледам, па одреден овај пејач. Ја пее земјо македонска. Па тоа Орос игра. Па тоа како сте го смислиле? Тоа знаете како ви е вашава сега с вашиве задоцнети напади на патриотизам на шо ме подсекјаат? Коно ние порнот звездине, после 20 години кариера, кој ќе направат ремонт 5 пути, кој ќе закачат некој херпес, сифилис, гонореа и други такви овие болести, која никој више нема да ги сака на филм, на порно филм, кој ќе им текне одеднаш дека се овој богобојажливи, ќе почнат да идат у црква, ќе искачаат по медиум и ќе кажуваат дека го пронашли Исус, дека Христос се вселил во нивните срца. Много е добар вака таратур. Мислам, ке пробате на 8 мај, ке ви стане јасно колко е убаво. Ова е врв. Ена, тоа личите со оваа ваша риторика, орнаментика и символика за време на изборите. Она која змијата ќе реши да ја пресоблече кошулата. Кога деднаш сватифте, значи по ова што сега го правите на изборите, вашата патриотска нитка што ја водите, збори колку ви било смислено велепредаството на македонскиот народ, колку се тоа било со предумисла и колку сте биле свесни дека правите предавство. Затоа се ја сакате да се исперете. Порнот звезд. Го пронајдов Исус. Исус се всели у мојето срце. Могу ба втарату, значи, а ти пробате нос не мај. Да, не мога. Не би го фалам нос. Малце може, која јадете овака джвркал тоа павлаката, овака и се направите, ова ке се измиете павлака, тоа нема гајат. Башка за кожата е убава. Шо ми беше мовето? Исто тоа е, значи, као порнот звездите, шо прави. Која ќе им проработи совеста. Која ќе викише никој не ги сака, која ќе сватат дека има дошле помлади порнот звезди од ми, позгодни. Поише таратур што јадат со крастајца. Ова е дзадзики, ако сакате, наречете го појма не. И тогаш ќе сватат дека никој не ги сака, и ај сега ќе се правиме девици и светици. Е, тоа сте вие за избориве. Вашата кампања на тоа личи. Издрндани, 5 пати ремонтирани порно звезди,
на кои што им текнало одеднаш, им проработала совест и им текнало дека живееле предходно години со джаолите. Али народот не е глуп, гледа порно. Прати, не забора, народ кој ќе гледа такво порно, кој вие шо правите изминативе години, тешко се забора тоа. Ова... Исто така, на ист начин постапуваат и овие убициве сириски, не знам какви масовни шо се... ќе испотепа 50 луѓе, ќе острпаат у затвор, ќе дојат новинари после 10 години да го интервјураат и ќе почне исто ден дори, го најдам. Исус овде, леле, јас сум сега рехабилитиран, јас сум ова. До првиот момент додека го пуштат од затвор, ако го пуштат. Тоа ќе покаже колку е рехабилитиран. Истата приказни со вас, не дај Боже. Значи, тоа нема да се случи ни у најлошиот наш кошмар. Не дај Боже да победите. Значи, нема да победите. Али, не дај Боже. Следната секунда се враќате на вашата овај предавничка агенда. И затоа ми тоа го знаеме. И джаве се надевате на слаба излезност, па ширите такви овај јанзин из градов, па луѓе дојдат, абе се збори 15-20%, тоа цензус немало и за председател да има за председателски венени. Не бе. Не бе. Не се секирајте, на 8 мај, народот кој што велите дека толку го сакате и толку се грижите за него, а кој што го затворивте со глупоста, со прсошите што направивте, кој што го затворивте у држава, свој заложник го направивте, Македонија у логор ја претворивте, е тој народ кој што го предававте кај стигнете, кој што подпишувавте негово поништување со договорите во Нивици и со оној бугарскиот договор, е тој народ, не се секирете, за вас има доволно крастајци. Таратур, Ковар Лукжа, којка ви ги испорача на 8 мај, зашто тој народ, од тој народ сепак се грижи за вас, тој народ не ве заборел. Не може да ве остави гладни после таа кампања. Мора да ве освежи, најубаво за освежење, тоа више пролет, лето, тамо фаќа и тоа ви е таратур, ама таратур на ваков начин. Сашо Джейми Тасевски Оливер. Нема утка. И поздравете го Каевски од мене. Го гледав на емисија на Само вистина пред 2 дена.